Инфекциите на очи ги наполни ординациите. Конјуктивитисот најчеста диагноза кај пациентите. Вцрвените билки, солзање до исцедок од очите, им направија мака на граѓаните за празниците. Најчесто вирусниот и алергискиот конјуктивитис се во овој период од годината. Многу граѓани не биле ни свесни дека алергијата ја добила токму од огревните дрва, поточно од кората на дрвата. Вирусниот конјуктивит е позачестен, да кажам, во овој период, односно во периодот кога имаме промена на температурните разлики, кога имаме затоплување, загадување поголемо и ова, и кога се јавува во склоп на една обшта состојба, односно во состојба на една обшта вироза. Додека за него, за разлика од него, бактерискиот конјуктивит, тој е посериозниот конјуктивит кога се работи за бактерија. И едниот и другиот, клиничката слика е за пациентот непријатна, односно е многу слична. Солзење, печење, оток на капаци, осетливост на светлина, неможност на гледање. Во ваков случај треба да се замине кај матичниот доктор. Само лекување со капки и чај од камилица може да предизвика поголем проблем, објаснуваат офтамолозите. Чаеви, не. Камилицата, ако во давнешно минато се знаеше дека облози од камилица или промивка на очите со камилица дека беше добро, сега знаеме дека камилицата е хранилиште на бактерии. Основно нешто е обично мијење со благ неутрален сапун, кој што се бебешките сапуни што се препорачуваат, кај што нема алергени, нема ништо. Единствено што пациентот сам може на своја рака да направи и фармацеутот да му даде, тоа се вештачките солзи. Иако за 2 до 3 дена симптомите се уште перзистираат, тек тогаш да се јави на специјалист за да се види за каков збор станува, односно за кој тип на конјуктивит станува збор. Конјуктивитисот е брзо и лесно преносив. Не само семејствата, туку соседи и колеги, кои биле во близина со заразениот, имаат средби пред ординациите на своите доктори.